22 манекенки на модна писта меѓу книгите во Штипската библиотека како дел од модна ревија. Организацијата и реализацијата беа на студентите од Технолошкиот факултет кои денес ги презентираа своите креации. Ревијата ја спремавме 4 месеци. Учествуваме студентите на Технолошко-техничкиот факултет, тимот од IKBKG, модните блогери. Инспирацијата ни е образованието и како тоа книгата може да го поттикне човекот да го смени светот. Името на ревијата беше символично „Мода меѓу редови“. Секој читател кога чита една книга си ја доживува на свој начин. Секогаш е најдобро да го прочитаме она што не сме го видели и да го доживееме она што не се случило. Па затоа и „Мода меѓу редови“ сакаме секој оној присутен на оваа ревија да си ја доживее на свој начин. Ревијата ја организираа самите студенти како дел од практичната настава, но и како продолжение на стекнатите искуства како гости на други ревии. Ги посетуваат нашите студенти сите модни недели, значи што се организираат, сите културни манифестации во државата, хуманитарни акции учествуваме, значи со модели кои што ги даваме за хуманитарни цели. Добиено имаме голем број пофалници, со што се гордееме. Крајната цел на ревијата беше да се прикаже креативноста на студентите, но и да се популаризира книгата. И ова е уште еден креативен начин да се приближи книгата до самите читатели во склоп на оваа заедничка програма со универзитетот и со модната писта која ќе биде кај нас. Ние ги имаме изложено едно од најголемите достигнувања на Министерството за култура, тоа е 130 тома на македонската книжевност. Ревијата е завршно претставување на сето она што студентите го научиле во текот на оваа студиска година и заокружување на уште една успешно помината фаза од студирањето.